Советот на град Скопје за во 14 часот попладне закажа вонредна седница на која ќе биде разгледана информацијата во врска со невремето што вчера ги погоди Скопје и околината, во која загина 20 луѓе, а 6 се исчезнати. Седницата ја следи Ѓорги Томик. Томик, се очекува да бидат разгледени мерки и активности за санирање на настанатите штети. Маја, градот Скопје ги минува можеби и најтешките часови во својата историја. Невремето зеде голем број на жртви, но исто така предизвика и големи материјални штети. Со едноминутно молчење, Советот на град Скопје започна денешната вонредна седница. Началникот Коце Трајановски даде отчет, односно што направи градот Скопје синоќа за да се справи од невремето. Пописно кажа дека водена бомба падна во дел од градот Скопје, односно општината Газибаба, каде што најмногу таму се направија штетите и секако таму се и најголемиот број на жртви. Началникот вели дека невремето ги затече голем дел од граѓаните кои за жал некои го загубија животот, но она што го потенцираше на денешната вонредна седница, кажа дека градот Скопје стори направи максимални напори да се справи и да им помогне на луѓето кои што ги затече невремето. Градот Скопје донесе мерки неколку поради невремето. Првата е да се даде по 3000 евра на семејствата, на секој семејство од починатите. Исто така ќе се создади комисија која што ќе направи проценка за штетите кои што дождот ги предизвика. Тука веднаш предлагам да ја чуеме изјавата на градоначалникот Коце Трајановски. Голема помош ни пушти Министерството за внатрешни работи, единиците за брзи и специјални интервенции, со механизација, со хермелини, со посебни джипови, исто така армијата на Република Македонија, со со војска и со камиони, а градот Скопје преку своите јавни предпријатија исто така беше активно вклучен. Значи цела механизација што има и која беше наменета за ваков вид беше ставена во функција, така да повеќе од 10 машини беа упатени во овие две населени места. Долго време не можеше да се пробие преку Сингриз да се стигне до Стајковци. Уште полошо беше со тоа што телефонските врски беа во прекин, бидејќи станицата репетиторска на Мобимак снема, поради снемување на струја и таа не емитуваше, така да не можеше многу и да се комуницира со луѓето. Некаде после 22 часот, значи се проби патот преку Сингирич и се дојде до Стајковци. Веќе во Стајковци беше вожата беше скоро повлечена, во Сингирич се уште имаше големи дотоци на вода. Да. Градот Скопје неколку пати покажа дека е град на солидарноста. Скопјани веднаш почнаа се сочувствуваат со своите сограѓани, уште на социјалните мрежи најавија пунктови каде собираат да донираат храна за своите сограѓани. Затоа што прави Црвениот крст на град Скопје, разговарам со представничката Пауновска. Благодарам што сте дел од вестите на Канал 5. Напоменав дека веќе на социјалните мрежи се спомнуваат пунктови во некои во Веро и на некои други места во градот Скопје, колку сте во координација со нив? Би сакала да искористам оваа прилика да апелирам до граѓаните на нашиот главен град да останеме доста стабилни и да ги следиме инструкциите кои што доаѓаат од страна на кризниот штаб и секако од Црвениот крст на Република Македонија, заради тоа што сметам дека сите донации се добре дојдени, меѓутоа мора да бидат добро искоординирани за да секако навистина се искористат во вистинска смисла за покривање на потребите од последиците кои што ги имавме од вчерашното невреме. Така да мислам дека треба да бидеме во дослух сите. Црвениот крст на Република Македонија денеска излезе со соопштение, каде што, како и во сите оние кризи, природни катастрофи кои што ги имавме во предходниот изминат период, нашиот главен магазин во Момин Поток ќе биде отворен од утре, од 8 часот наутро до 18 часот попладне, секој ден, во наредните 10 дена. Сите компании, индивидуални донации може да бидат упатувани кон тој пункт, а потоа ќе се прави пакување и селекција на хуманитарната помош
и ќе биде сето тоа дистрибуирано таму каде што ќе биде сето тоа потребно. На вистина сметам дека ние како главен град и како луѓе кои што на своите, да кажам, во својата историја ги почувствувале сите тие последици од природни катастрофи, имаме таа хумана димензија, меѓутоа повторно апелирам емоциите да си ги на некој начин смириме сите заедно, добро искоординирано, да делуваме си со цел да им помогнеме на луѓето кои што се најпогодени. Сите погледи се перани кон вас. Ги видовме снимките, навистина драматично изгледа она што се случува во општина Газибаба. Колку луѓето на Црвениот крст се на терен и што превземаат? Значи ние уште од минатата ноќ, негде пред полноќ, во 11 часот пред полноќ, во координација со градот Скопје и со Министерството за труд и социјална политика веќе излеговме на терен. 40 волонтери до утринските часови до 5:20 беа во погодениот регион и каде што работевме на прифат на луѓето кои што се евакуираа од страна армијата и Министерството за внатрешни работи, и лицата ги транспортиравме и упатувавме до оној пункт кој што вчера вечер беше отворен во училиштето Панче Арсовски. Веќе од денеска имаме нови пунктови за сместување и за прифат на луѓето кои што нели додека се снајдат, додека направат комуникација со свои роднини и пријатели, во основното училиште на Амнумовски Борче, потоа на последната станица на автобуската постојка на 45-ка во Сингелич, каде што имаме наши волонтери, нашиот логистички парк, значи во делот на поддршка за транспорт е тука. Тука исто така имаме место за дистрибуција на хуманитарна помош и исто така веќе од пред еден час присутни директно во самото село, во Стајковци, на последна 65-ка и во основното училиште 25 мај. Во овој ден, значи, целокупната поддршка на она што значи снабдување со храна, хигиенски материјали, облека, кебиња, душеци и вода, сето тоа го правиме со резервите на Црвениот крст на Република Македонија. А очекувам, нели, од утре веќе да имаме дополнителни планови за делување, согласно проценките и се она што ќе биде потребно. Состојбата ќе се менува од ден во ден, значи, ќе имаме моменти и можности да искажеме својата хуманост во права смисла кога ќе ги добиеме вистинските потреби од теренот. Така да мислам дека оваа хуманитарна акција нема да заврши денес и утре, таа ќе трае подолго и мислам дека најмногу ќе им бидеме потребни на граѓаните тогаш кога ќе се вратат во нивните домови, кога ќе треба тие повторно да се оспособат за да го продолжат своето нели живење, чистење, средување на се она што е оштетено од вчерашното невреме. Денеска ги отворивме и телефонските линии за донации, сметката на фондот на солидарност, така да сетоа ќе биде објавено на веб страната на Црвениот крст на Република Македонија и по медиумите, затоа што на тој начин ќе овозможиме на секој кој што сака да биде хуман да искаже својата донација на начин на кој што тој ќе одлучи како е најприкладно за него. Понатоа благодарам што бевте дел од вестите на Канопет. Маја, од особено значено е сега да се направи вистинска проценка на штетите. Како што кажав, веќе се организираат хуманитарни акции. Оно што може да го напоменеме дека ние како медиум Канопет и овој пат се вклучуваме и утре и задутре организираме хуманитарна акција за да им помогнеме на луѓето кои што секако претрпеа големи штети од ова невреме. Ќе потсетам, како што кажав и на самиот почеток, градот Скопје денеска имаше вонредна седница на која донесе неколку мерки. Една од нив е секако 3000 евра да се додели на секое семејство, односно на семејството кои што имаат починато од невремето.